Македонскиот вице-шампион МАК Струмица повторно поразен во регионалната СЕХА Газпром Лига. Екипата со 23-17 беше поразена во дуелот со Нексе. Мечот беше речиси рамноправен во првото полувреме кое заврши со 12-10 за Нексе. А од стартот на натпреварот, МАК Струмица и Нексе се менуваа во водство. Некаде по 15-тата минута Хрватите се утврдија како лидер на темпото, иако за само блага нијанса. Халилковиќ постигна гол пред сирената за пауза и му донесе на хрватскиот тим водство два разлика. Победничката разлика домаќините почна да ја насетуваат по десетина минути игра, кога Нексе ја направи првата серија од 3-0, за да поведе со 16-12, а потоа дојде и до пет позитива. Струмичани немаа ниту капацитет, ниту пак време за да се вратат во мечот, за да на крај загубат со највисока разлика, која првпат Нексе имаше во 56-тата минута. Чизмовиќ постигна пет гола, Везенковски го следеше со четири, додека кај победничкиот состав Халилковиќ имаше 5 од 5. Ова е шести пораз за МАК Струмица во осум меча, со што остана на претпоследната девета позиција со само два бода. Следниот меч го играат токму со последниот, Борац, на гости на 14 ноември. Дури и овој пораз може да се толкува како некаков позитивен сигнал среде кризата која досега бележеше неуспеси и со по 20 голови разлика во СЕХА лигата или со 14 од Хаукер во купот на ЕХФ.